COVID-19 направи навистина големи проблеми во сите сфери во општеството, но Струмица и регионот е земјоделски крај, па направи големи проблеми и буквално ги збуни земјоделците. Каква е состојбата сора на градинарството, што се случува, имаме ли откуп? Земјоделците постојано се жалат за нивното производство кое што скапува по нивите. Пазарите се затворија. Пазарот на големо, пазарот и на мало се затвори во Струмица. Каква е сликата од теренот, ни ја пренесува Христо Велков, кој што е председател на Сојуз на земјоделски издруженија од југоистокот. Велков, добре дојде во Дневникот. Кажи ни ја пренесенија генералната слика во регионот. Добро ве најдов и благодарен за поканата, за колку толку да ја информираме јавноста се што се случува во нашиот сектор, тоа е во земјоделието. Именно како што рекото, дека севкупното стопанство беше зафатено со сите оние проблематики од појавата на вирусот, така него одмина и секторот земјоделие. Евидентниот дека штетите и како и кај останатите сектори ќе биде голема во секторот земјоделие. Именно, веќе рано градинарите стаса и ги нудат првите производи на пазарот, пазар кој што бавно оди и мораме да кажеме пласман е тежок и нашиот земјоделски производител баш наидува на проблематика како и на кој начин да ги пласира своите производи. Мислам дека како представник на земјоделците и ние како останатите субјекти на совкупното стопанство бараме начин како да излеземе од оваа криза во која што западна и секторот земјоделие. Така. Министерството за земјоделство заедно со владата донесе некакви мерки, им воведе онлайн алатка на земјоделците, производството на некаков начин да биде пласирано на пазарите. Што се случува? Нашиот земјоделец спремен ли е овие онлайн алатки да ги користи и како оди целата продажба на производството? Прво, ваквиот начин мислам дека оти нема да префункционира кај нашиот земјоделски производител, имајќи го фактот и податоците со каква целна група располага секторот земјоделие. Второ, мислам како представник на земјоделците, мислам наоѓам замерки на сето она што се случува во секторот во Министерството за земјоделие, бидејќи барем досега не сме слушнале никакви мерки за преземање како и на кој начин ќе се извлече нашиот земјоделец. Згора на тоа секојдневно сме бомбардирани од некои и лажни информации. Еве денеска слушавме дека оваа година имаме 28% зголемен извоз за разлика од минатата година. Меѓутоа мислам и ќе потенцирам и тврдам дека тие се лажни информации бидејќи знам колку овие количини има набрано од површините на нашите земјоделски производители. Е сега ако станува збор за извоз на овој производ, конкретно бидејќи станува збор за пролетната зелка, а станува збор можеби за увезена, а извезена на име на македонска зелка, тоа е друг проблем. А додека што се однесува на самиот пласман на наше производство, мислам дека станува сега за сега на сосема мали количини набрани од површините во нашите региони. Така, ли сте само накратко бите запрашала. Пред два дена нашата екипа беше на терен, зелката се откупуваше по 25 денара. Велите денеска падна на 15. Зошто е ова драстичен пат на пролетната зелка на цената? Да, како што рекавте, евидентно дека зелката секој ден губи на цена барем 5 до 10 денари, што мислам дека цекот на крајот ќе го плати самиот земјоделски производител. И еве, од овде апелираме на најможна брза средба со ресорниот министер, заедно со представниците на откупувачите и представници на земјоделските производители, на брза средба како и на кој начин да се извлече од оваа ситуација нашиот земјоделски производител, бидејќи веќе нема од земјоделските производители стапија во циклусот на вториот циклус на производство, тоа е засадување на расата на индустријската пиперка, така да мислам дека неминовно е да се оствари една брза средба за да се видиме каде и што понатаму ќе се случува со нашиот аграр. Така, јас ти благодарам што одвои време и беше во нашиот дневник. Нашите екипи остануваат на терен, ќе ги следат цените на земјоделските производи, но и што е она кое што се случува со откупот, но и пласманот на земјоделското производство.